Стадион. Емисија за вашата вистина. Вака, платформата за далечинско учење, која што е поставена на факултетот, е пред се намерена за да го организира процесот на на онлайн настава. Таа во позадина користи постојни алатки, кои што веќе се развиваат или од страна на на слободен софтвер иницијативите, или од страна на, на големи корпорации. И целта е да се направи некаков модел каде што сето тоа ќе изгледа поорганизирано, ќе биде полесно за користење и ќе има поголема контрола во целиот процес. Платформата е базирана на две големи парчиња. Едното е платформата Moodle, која што се користи од страна на универзитетите и училиштата на назад десетина години повеќе. Значи позната е? Позната е. Повеќе од 18 години е стара платформата и се развива од страна на на слободен софтвер општеството. Значи тоа се сите на некој начин допринесуваат до развојот на тој на тој софтвер и навистина е импресивно што се може со тој софтвер да се направи. Сите универзитети во Македонија го користат, сите скоро сите универзитети во светот го користат, некаде одат и на некои комерцијални решенија, меѓутоа најчесто поради обемност и моќноста на оваа платформа користат таа. Тоа што ние го направивме е поставување на оваа платформа и нејзина интеграција со со останатите елементи во образовниот систем. Идејата на платформата е во нејзе автоматски да се да бидат креирани корисниците, автоматски да бидат креирани предметите, од страна, потоа се да се влечат од предходни проекти кои што Министерството се развивале. На сличен начин е и едневникот ги влече информациите од истото место каде што се внесени сите ученици, сите наставни програми, сите наставници, нивните врски помеѓу нив. И потоа, меѓутоа, Moodle како платформа дава можност за менеджмент на за организација на наставата. Значи таму имате предмети во кои што членуваат наставници и ученици. Во тие предмети има можност за поставување на различен тип на активности или на ресурси, каде што на ресурсите кои што може кои што ние ги оставивме да бидат достапни бидејќи има многу голем множество кои што го исклучивме бидејќи е прекомплексно. Може да имат да поставуваат документи, може да поставуваат веб страни, може да поставуваат екстерни, да поврзуваат екстерни ресурси во рамки на предметите. Може да креират содржини кои што наликуваат на електронска книга, дури интерактивна електронска книга која што може да има и тестови во самата во самите лекции, така што интересен начин како да се пренесе знаењето со помош на новите технологии. И покрај ресурсите има и активности кои што се домашна задача, потоа на различни тестови и така натаму, каде што веќе има и интеракција од учениците и тие треба да дадат некаков придонес, а потоа наставникот ќе може соодветното да го прегледа, даде забелешки, да даде повратен одговор назад на секој индивидуално и така натаму. Така што платформата нуди многу можности. Ние меѓутоа, да, сакам да се надоврзам тука, платформата нема дел за видеоконференција. Тоест, да се држат онлайн часовите, Moodle платформата, зборам, не е ова што е викам да рекламе национална платформа. И од тие причини ние направивме интеграција на Moodle со со Microsoft Teams, кој што Microsoft го дава бесплатно за сите образовни институции. На светско ниво. Тука работевме исто така интеграцијата што постоеше во Moodle, за тоа беше во ред, меѓутоа ние тука правевме адаптации. Сега ќе може наставник со сите ученици да биде во исто време да, на час. Да, може со помош на Microsoft Teams да се поврзат на видеоконференцијски час, каде што си секој ученик преку платформата со кликање на еден линк му се отвара, може исто да работи и во прелистувач и во браузер, и работи и во апликација каде што е малце по-богато можностите кои што ги нуди апликацијата Microsoft Teams.
Microsoft импликацијата ја има и за Windows, ја има и за Mac, ја има и за Linux, има и за мобилен телефон и за таблет, така што... Кои беа најголемите проблеми, критични точки? Или уште треба тие? Уште, значи, кратко е беше времето за имплементација, голем дел разрешивме, обемност е критичен елемент, голем број на наставници. Паѓа на систем, поддршка треба голема на силен интернет. Да, серверите, значи, серверската инфраструктура е значителна и затоа ние во текот на следната недела ќе правиме тестирања и пилоти и задолжителни тестирања на сите ученици во исто време да пробаме да видиме како ќе се однесува. Значи, едно е потеретувањето на самите сервери, второто потеретувањето на мрежата која што ќе се предизвика, не мрежата кај нас на Финки, туку и на телеком операторите мрежата што ќе се оптерети. Многу фактори влијаат во... Не, слушате, спомна мрежа некоја со дете за секој компјутер. Да, тоа се училиштите... Има такви проблеми, како интернет мрежа, оптика, струја и тоа е битно. Се е фактор во успешноста на ваков тип на настава. Точно во училиштата има инфраструктура која што е поставена од компјутер за секој дете проектот. Во меѓувреме некои училишта си ја надградија, некои си ја одржувале, некои не одржувале. Многу од знам дека од училиштата прават напори да ја возомноват. Така што во тој дел меѓутоа ние само помагаме тука оставено на самите училишта да... Ке тргнат сите училишта или има веќе црни зони што треба да се решават? Зборуваме за руралните средини, кај што нема интернет. Значи, ние на платформата имаме, имаме креирано на кориснички профили за сите ученици и за сите паралелки. Имаме креирано на предметите. Тоа е од ранг, значи, имаме околу 270 000 корисници моментално во системот. И ќе има отприлика околу 160 000 предмети, каде што всушност ќе членуваат наставниците и учениците. И паралелно со тоа, во Microsoft Teams се креираат исто така во 170 000 тимови, бидејќи се што е во Moodle платформата креирано, се синхронизира со Microsoft Teams и таму се креираат исто така виртуелни тимови, каде што во рамки на виртуелниот тим се креира видеоконференцијскиот час. За да имаме контролирана средина кој е присутен, кој може да се приклучи, кој не може да се приклучи во самите тимови. Доброто е со Microsoft Teams што се добива со Microsoft Office 365 се добиваат и други можности, има мејл секој ученик и така натаму, секој наставник. Има OneDrive со 1 терабайт складишен простор каде што може да се поставува, да се чуваат материјали и така натаму. Ве прашав ова за кризисни точки затоа што министерката имаме интервју, слушаме подоцна рече дека некои ќе следат и преку телевизија, преку јавен сервис веројатно. Тоа е претпоставувам дека повеќе за тие ученици кои што не можат да обезбедат уред на кој што и интернет пристап за да може да го следат часот. Да се приклучат на видеоконференцијските и да воопшто на платформата за да ги превземат материјалите и така натаму, пошто секако дека такви ученици постојат. Се бидам креативен да бидам. Треба сите наставници да се ангажираат и да имаат директен контакт и комуникација со учениците. Меѓутоа, може ли тоа малку е орвеловски, од едно место да се предава и да слушаат сите ученици? Можно и тоа. Microsoft Teams нуди можност на максимум, има ограничување. Максимален број, има, обичајно во рамки на еден видеоконференцијски час може да има 250 слушатели. Меѓутоа, тоа е во случај кога сите се активни во видеоконференција, дека секој може да зборува. Постои можност на такви live events, каде што е има може да има 10.000 слушатели, меѓутоа тие само се слушатели. Не може да има двонасечна комуникација. Предавачот само тоа е повеќе за како презентации, како баш медиуми каде што на настани конференции големи и така натаму, каде што треба да има обраќање. Немаме двонасечна комуникација, нема фидбек, да. А и во рамки на еден тим 250 корисници истовремено.
Изпирността на наставниците се соучивте, учениците ми трябва да знаят. Ние нямаме директен контакт. Или вие вече имате анализи в Инки Прайна, знаете колко сме писми ниво. Не, ние нямаме директен контакт с всите наставници, дефинитивно. Меѓутоа, ние ги обучивме националните обучувачи, што беа 30 на број, кои што беа селектирани од редот на информатичари. Па, информатичари, меѓутоа и не од сите, сфери на, образованието, и од основно и од средно, информатичари, не информатичари, меѓутоа наставници кои што во минатото биле активни во користење на ИКТ технологиите во рамки на некакви други проекти и така натаму, кои што се навистина и мислиме дека избравме навистина одличен тим. Тие понатаму ги обучија 1200 на наставници од секој по сите училишта во Македонија, а кои што наставници потоа треба да ги обучат нивните колеги во нивните во секој училиште. А повратните информации што ги добивме од националните обучувачи кога беше обуката на 1200 беа многу позитивни. А на почетокот сите исплашени, сите малку на некој начин, бидејќи обуката беше замислена да биде како од еден тик на вратилница. Првиот ден се слуша, меѓутоа вториот и третиот ден наставниците што слушале презентираат. И тука беше голем страв за нив. Меѓутоа, од повратните информации што ги добивме од националните обучувачи дека што се кога седнале, кога истражиле, кога ја погледнале платформата, што се направиле тие училишни обучувачи, навистина е многу позитивно и многу добар фидбек добив. Колку чинеше ова? Хонорареви платија, колку чинеше? Нула денари или? Нула. Сега... Авторско право не е. Не, нема авторско право. Ние, се што се користи со кога слободен софтвер во прашање, и тоа вие што ќе го произведете, треба да го придонесете назад кон обштеството. За да и други го искористат, како што ние користиме туѓ труд кој што се развивал на нас за 18 години, и ние тоа што сме го направиме, ќе го придонесеме назад кон... Форма, треба и се плати на финки, се не сте вие филантропи толку па без пари. Па не, клучното е да се обезбедат ресурси, да не излезе после некоја година толку се исплатени, толку се исплатени. Да се има човечки ресурси за да се поддржи целиот процес. Ние во финки имаме идеја за наназад да ги поддржиме сите, да се развие компјутерски центар кој што ќе ги поддржи сите национални системи за образованието. Слични примери има и во околината, и во Хрватска, тоа е компјутерскиот центар на Универзитетот во Загреб и така натаму, кој што има 150 вработени. Аха, кој што ги сите можни системи во електронски системи во образованието ги одржува и ги развива и ги надградува. Така што... Ке треба да ви заврши зградата. Да, секако. Меѓутоа, пред се се работи за нешто што е исто интересно ние нас многу, предизвикни представува голем, да се направи нешто вакво. Точно, убаво го почнавте разговорот, ке видиме кривци за се. Да, ќе клема да работи, па... Ама спремни сме на тој напад. Никогаш ништо не може да биде идеално. Мораме да сите да бидеме свесни. Тие што критикуваат, треба да бидат свесни дека било што се прави, навистина е голем предизвик целата работа. И ново е ова, не е. И ново е, а од друга страна, да не го правевме, истото повторно ќе мораше да се случи. Меѓутоа ќе беше хаос. Сите ќе мораш училишта да се снаоѓаат, сите ќе мора... Ама кој друг, па после ќе рече, финки шо прави, ништо... Се лада цело време, не работа, може така да... Меѓутоа, повторно, сите ќе... Истото ќе се случаше, само ќе беше неорганизирано, ќе падаше на повар на сега училишта. И да не правевте, ќе беа насоките кон вас. Стадион. Емисија за вашата вистина.